Новата сезона во ракометната Суперлига во машка конкуренција ќе започне на 6 септември со натпреварите од првото воведно коло. Шампионот Еврофарм Пелистер, одбраната на титулата ја започнува со гостување кај Бутел Скопје. Алкалоид на домашен терен ќе го пречека амбициозниот Охрид. Вардар ќе гостува кај Струга. Екипата на Радовиш новата сезона ја отвора со гостување кај Куманово, Прилеп ќе биде домаќин на повратникот Еврофарм Пелистер 2, додека пак екипата на Пролет отвора против Тиквеш на домашен терен. Новата сезона ќе донесе квалитетен ракомет. Екипите значително се засилуваат во борбата за титулата и излезот во Европа. Оваа сезона дефинитивно конкуренцијата ќе биде навистина голема како за титулата, така и за опстанокот, што ветува дека можеби новата сезона ќе го донесе и најквалитетниот ракомет во Македонија, а клубовите вложуваат сериозни финансиски средства, имаат значително зголемени буџети. Во трката за титулата сериозно покрај Еврофарм Пелистер, Вардар и Алкалоид влегува и Охрид. Новитет во новата сезона ќе биде тоа што сега бодовите од регуларниот дел ќе се пренесуваат во целост, а не како што беше досега кога екипите пренесуваа по 3, 2, 1 и 0 бодови. Последната екипа испаѓа директно во првата ракометна лига, а пак претпоследната екипа преку баражот ќе бара опстанок. Во истиот ќе игра со екипата која ќе биде втора во плейофот на првата лига.